Pozdrav na site, tuka ste povtorno vo Endermax i denes kak igrame preživuvanje, epizoda 2. Сега вие се чудите од каде овој камен може да најдете каде што има паднел. Сега може би се чудите од каде ми е овој. Па луѓе, сега полека ќе ви објаснам. Значи, ја снимав епизода, но сум заборавил да го клучам микрофонот, затоа таа епизода избрив. Инаку во таа епизода најдовме спавнер. И овај обележив каде е спавнерот, за да не заборав. Еве, значи... Тука е спавнерот. И направив автоматска фарма за... Како... Еве... Значи, само имам еден проблем. Не! Кимрам! Имаме тој проблем што... Можат оние малине да се... Значи... Можат да влегуваат. Ајде да направиме меч. Овде. Не може, не може. Ај, не знам, може да бъде. Мочи. Ајде да се... Да... Да се најадеме овце. Да влеземе сега во... Паднерот. И треба кавалство. Значи, ќе осветлиме сега. За да не се порачуваат зомби. Еве го, од сите страни, значи сега нема да се порачуваат. И сега слободно може да ги убиеме, они што се долу. Значи, ќе ги убиеме. И ќе направиме одново. Ајде, ја ќе се вратиме кога ќе ги убиеме, за да не биде досадно. И еве сне... О, почнува лага. Еве сне, го направив јас. И вака направив да не може... Кокошка! Дали ова мало јајава кокошка? What? Значи, случајно, ја кога ги тепав зомбите, видете што дропна ја. Спири се... Хангер... Значи, може да направиме... Мене овде почна да ми лага, така да... Ајде бе, прекини да лага, чекай, чекай. Чекай, не може вака. И луѓе, еве сме повторно. Значи, ја засадив. Еве. Ова го пораснав со бон мил, имав... Има в коски, со бон мил. Сега да ви покажам куќата.
Значи аз ке правя синк, ама... и Emerald се трейдав со един вилатер. Само да найдем кај вилатерот, за да видите. Значи беше во оваа куќа. Ти си бе? Чеки, стоп. Е, гледате, има фија цел стек и се трейдав со него. И ми отвори ова, но мислам дека не вреди. Но може да вреди, бидејќи не се користи за ништо Емералдот, односно немаме модови. Значи... Добро. Еве ја нашата куќа. Можеме да направиме и Iron Armor. Значи имаме доволно. Оха. Видете колку стекови имаме каулстон. Добро. Значи, вака некои теви што не ми се за сега потребни, да ги оставам во чистот. Ваке земам. Хајде да си направим леб. Леб. Со леб. Можеме и супи да направиме. И ова е нешто што ми дропнаа. Добро. Не, ова ќе го земам, бидејќи може да ми притреба. И страгите. Добро. Ајде да на... Вот... Опс. Ке земам... Зошто ми се глича? Ке земам 3 за да направам... За да направам секира и со тоа да можем да исцепеме дрва. Бидејќи како што видовте во честот, немам никакви дрва. Еве пред нас едно дрво. Ајде да го исцепеме ова дрво. Се не сум го заприметил. Дали она лета? Вау! Скайленд. Ова, паметам, ова е местото каде што се порачавме. Ајде да земам ова. Ти... Ке убиеме и прасе, бидејќи потребно ни е храна. Гледате дека јадам цело време. Не знам дали знаете, но и кога ке убијате овца, дропа месо, бидејќи, еве, видете. Бидејќи, ова е 1.8 верзија која што играм. Но ќе ги оставиме овците. Па потоа можеме да направиме и фарма.
Само да не се загубиме. Оу, вамо има пустина. И полека се стемнува, гледате ли небово? Коменци бите. Добро. Има кактуси, тие од нив, ако не знаевте, може да се направи боја, зелена боја. Па да обоете некоја вулна или слично. Ајде да вземем уште ова дрво, па да се вратиме во нашиот топол дом, иако не е топол во пештера живе. Аха. Па оти да не. Си имам ја тривасти цвечина. Ого. Уште едно. Това. Мислам дека овде би требало да. Да. Значи да запамтеме кај бунарот. Ова ома го ставаме да се пече. Да вземем малку кол. Ајде вака за поврзно. И одеме да спиваме не на јаден. Не на вечеран. Вака ќе направам сега. Ова ќе го засадам бидејќи ми е најубаво. Айрон! Идов преку цвечината, Айрон. Заборав како се правеше трапдор. Или... Аха! Аха, ми текна. Мислам дека така се правеше, кој што мислам јас. Вака. Да. Ајде да направиме знак. Со тоа да обележиме, например, вака. Welcome. Thanks. И да, да обележиме дека тука се скалите, бидејќи не се гледаат баш не нагоре стрелка. Надолу е. Долу. Не се познава така долу. Вака ќе направиме. Не, вака. Е, вака. Ху маланг. Зар не треба да играм, да имам три знакови? Ајде овде ќе направим и онака не ни е потребно. Нова вака ќе направим.
Home, sweet home. Yeah. Ова дрво, значи ќе земам малку дрво. Останатото ќе го оставам во честот. Ова може да... Добро. Да земеме и храна, потребно ни е. Аха, значи, овде сум го ставил едниот знак. А јас го бара во инвентор. Ама сум нуп. Ајде. Да направиме уште два честа. Инаку знам дека во инвентор имам два честа, но овие ќе ги носиме кај спавнерот. Значи ќе ги носиме тие кај спавнерот. А ова е за некој глупости. Често. Значи, како што реков, не ми работи шифт, да не речите дека зошто инако би се мачил вака да носам и теми или слично. Не, ок, да се има. Ова не ни треба, ова не ни треба, ова не ни треба. Односно ни треба, но не во моментов. Во моментов. Добро. И знаете дека од спавнерот се губат мобите ако сте... Ако сте... Ако се оттелечите од... Ако се оддалечите од спавнерот... Ајде, бачете. Ајде, бе. Ајде, бе. Добро. Ебе, мал зомби, значи... Значи, не може да помине, бидејќи овде има растојание пола блок. Хајде, мало. И потоа ќе направиме и овде ќе стое... Како се викаше... Хопер за... Пак ми дропна потејто. Значи, хопери ќе направим директно тоа, например, ова месо да оде во трулово, односно ротен флеш да оде во чест, но тоа ќе биде полоцно. И луѓе, ќе направим армор во следната епизода. И тоа би било тоа за оваа епизода. Ке се видиме во следната. Каде ја да ме? What? Сгрешив пато. Па браво за мене. И... Тоа би било тоа за оваа епизода. Се гледаме во следната епизода. Доколку и се допаѓа ова видео. Лол. Лайк, шар, претплатете се на мојот канал. И до следното видео. Бај бај!